Добро вечер, добро дојдовте во саботното коло од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. А тука ни се разбира и Џокер премијата, која што се зголемува од кола во кола, а вечерва изнесува над 4 милиони 600 илјади денари. Се надевам дека сте подготвени во своите домови или каде да не следите во овој миг. Можеме да започнеме со извлекувањето, откако ќе ги поздравам и тројцата членови кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Вечерва во улога на претседател е господја Катерина Арсовска. Дали е се подготвено, Кате? Добро вечер, Маријана. Да, се е подготвено. Може да започне и ова 82-ро коло. И да им посакаме многу среќа на сите лото и џокер играчи. Така да се надеваме на вредни лото, но и џокер добивки, како што напоменав, нашата седумка изнесува 10 милиони денари, а џокер премијата над 4 милиони 600 илјади денари. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 82-ро коло по ред е 2 милиони 754 илјади 690 денари. Има одиграно 91.823 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 377 илјади 345 денари и фондот за седумка, добро знаете, 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви и се разбира што ќе ни донесат истите. Дали можеби седумка вредна 10 милиони денари. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а тоа е бројот 22. Заокружете го бројот 22. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 36. Го извлековме бројот 36. 22, 36. На ред е третиот број, да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 6. Запишете го бројот 6. Продолжуваме со четвртиот лото број. Драги лото пријатели, заокружете го бројот 7. Четвртиот лото број е бројот 7. Како што можете да видите, 36 четворки сега за сега. Така, 36 добивки со четири погодоци. Следниот извлечен број сигурно ќе направи некоја промена во однос на добивките. Запишете го бројот 4. Го извлековме бројот 4, овој број ни донесе 160 четворки и со пет погодоци имаме четири добивки. Продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Следниот извлечен број е бројот 32. Заокружете го бројот 32. Овој број ни донесе што? 17 петки, многу добивки со четири погодоци и една шестка. Една шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова е последниот извлечен број. Заокружете го бројот 5. Го извлековме бројот 5 и овој број ни носи. Остануваме на една шестка, немаме седумка, ние имаме многу добивки со пет и со четири погодоци. Една шестка вредна над 309.000 денари. Браво! Ова се среќните броеви. 22, 36, 6, 7, 4, 32 и бројот 5. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 4, 5, 6, 7, 22, 32 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва имаме една шестка вредна 309.974 денари. Со пет погодоци имаме 49 добивки со вредност од 4217 денари и со четири погодоци имаме 1147 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло знаете дека нашата седумка изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки до овој наш среќен добитник на шестка, како и на сите оние кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци. На останатите кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Термините се среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Е, сега, доколку сте се вклучиле во нашата втора игра, Џокер, ве канам да останете со нас до самиот крај, но пред да ги извлечеме среќните броеви на Џокерот, сакам само да ве потсетам во минутите што следуваат на шоуто на Државна лотарија Седмо небо, значи утре вечер во 22 часот и 30 минути ќе ни гостува неповторливиот Драган Мијалковски, кој што со своите песни трајно ја одбележа домашната забавна музика. Зад него се навистина бројни настапи, многу концерти и многу песни кои што и ден денес ги пееме со радост. Па, ајде да го проследиме оној краток форшпан како најава за сето она што ве очекува утре вечер во 22 часот и 30 минути. Гитаро моја, девојко, гитаро моја, судбино. Сѐ уште ја паметите. Како не? Als der Sommer begann, dachte keiner daran, dass wir uns irgendwann begegnen. Не знам веќе како да се поклонам, дали вака да легнам и Утре вечер во 22 часот и 30 минути. Седмо небо на Државна лотарија. Како можеше да победиш, ви? Па со емоција, со песна. Точно. Што друго? 223 305, те чекам, драга, јави се на 223. Се дружиме со единствениот Драган Мијалковски. Седмо небо. 223 305. Така е, следете не утре вечер во 22 часот и 30 минути. Ќе ги слушнете сите оние интересни моменти од професионалната кариера, долга 60 години, на единствениот Драган Мијалковски. Ете така, не заборавајте и да ја предизвикате среќата со нашите игри на среќа. Секако ве потсетувам во овој момент на инстантите на Државна лотарија и на премиите кои што можете да ги освоите токму од нашите инстант лозови. Со инстант лозот Фрути можете да станете добитник на 400.000 денари. Потоа со инстант лозот Доме сладок доме можете да си освоите стан во Скопје. Секако со инстант лозот Макси златна рипка и Остров на скриеното богатство можете да станете добитник на 1 милион денари. Со инстант лозот Дијамант можете да освоите 300.000 денари, а со инстант лозот Урбан Стил можете да си освоите електричен мотор. Ете така, тоа е накратко понудата од Државната лотарија кога е во прашање инстант лотаријата, затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија и пронајдете го својот среќен инстант лоз. Секогаш мора да се верува во среќата, да се биде во игра постојано, затоа предизвикајте ја својата среќа и вклучете се во игрите на среќа на Државна лотарија. Бидејќи среќата е насекаде, така е слоганот на Државна лотарија и навистина е тоа така. Ако сте се вклучиле во нашата дополнителна игра Џокер, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл започнуваме со извлекувањето на шесте Џокер броеви. Останете со нас. Извлекувањето може да започне, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 82-ро коло е 465.090 денари. Фондот на добивки е 232.545 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.700.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, вие сте на ред, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнуваме со извлекувањето на Џокерот. Сите шест броеви ги извлекуваме одеднаш, што добро го знаете. Па да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви и што ќе ни донесат истите. Извлекувањето заврши, а вие за почеток запишете го бројот 8. Првиот број на џокерот е бројот 8. Вториот број е бројот 1. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 5. Ова е комбинацијата. 815795. 815795. Интересна џокер комбинација. Да видиме што ни донесе овие броеви. Како што можете да забележите, со шест погодоци немаме добивка, ниту пак со пет. Но со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 15.212 денари. Со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1217 денари. Со два погодока имаме 288 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 2681 добивка со вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 4 740 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите им посакувам повеќе среќа во некое наше следно дружење. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Чао!